Da se vratim na najbolnata tema za ova godina, barem za mene, СЈО. Абе, спасивме колку може со Буби нешто од доказите. Е, да. Спасивме, да. Колку можеш и да погинеш, ќе се спасиш. Буби, шо ти е, полега, шо ти е? Абе, вежбав еден текст за приемен некој. Полега. Полека, тука е еден филмот, вика Црвената. Црвената? Црвена полека, но ќе смири се на кифлици, мисли се, абе, и сече и на кифлици. Не можел да изсечам, не е Црвената. Ај, Буби, полека, сече е Црвената. Е Црвената, задниот пут Црвената кој сеговме, ќе упаднат пао и особрание, батали, не е Црвената. Е, па, шо да правим се? Та и ова плава тоа се. А? А, тоа сечеш? Ке пробам се. Абе, нема да сечеш плава. Гледай, фати сече, ово, полека. Абе, чекай малко. Slowly, шо беше на инглески? Кроц. Знам ја англиски. Да, знам англиски. Мислиш ќе на свинска коленичка, мислиш. Знаеш, она, како и се твоја га ца, кожичка тоа, а? Алфа, ја фатив. Ја фатив. Ја иди да ја вадам. Опера. Чеки луѓа са ова, тези ја ни прават преска. Да лук, да, сечам плава. Сечи ја плават. Едно евро. Шо? На клетвата? И едно евро од квадратни дурсе. Фалц работа, виде ли? Ја сечам црната, ќе ја сечам. А? Сеќа, а, чек? Абе, началниче, бе. Ај, гледаш, само да си раз, гледаш шо е тоа, компјутер шо значи, сам си разбија, не ја сечи. Абе, нема време, дај зелената, ќе ја сечам. Не, не, никако, зелената, никако. По 18 години оваа зелената ти уземлење, бе. Ко бевме на оној курсот и текне, мала речица што не уча, зелената никад не се сече. Ќе пукне уша, ако пукне. И шо ако пукне? Што е ова? Бе, нова ми е јакната, бе, Буби, лом, бе, гледај ова, нови се јакните. Пукна цевка, е, па пукна цевка. Ќе напред види за тоа прекине изгледа ова време да тече. Е, па толку е квалитетна. Waterproof, знаеш ли што е waterproof? Што е water? Вода. Proof. Proof беше ова која... Доказ бе, Буби, е, воден доказ. Дај земи дома, ќе оправиме, гледај, за ништо не би ова. Патам сите жици ќе ги отклонам. Не се нервирај, Бугуриски, ја ставаме, ќе се опрај. Шо кинезија ќе мора? Бари, од пекарски, од Исаја.